Трговците на мало со пелети ставиле маржи до 65%, изјавија од Министерството за економија, од каде што потекна и предлогот што го усвои владата за ограничување на маржата до 10%. Државниот пазарен инспекторат излезе на терен да ги прегледа трговците со палети. Резултатот од направените 131 контрола кај трговците беше утврдени 7 неправилности, изречени глоби од 240 до 860 евра.